Намален е бројот на дечиња кои летниот период од годината посетуваат градинка, односно бројката која што ја посетуваат моментално дечињата е 250, информираше Едита Миткова, директорка на детската градинка Павлина Велјанова. Во текот на летниот период моментално работат три објекти што се во склоп на нашата установа, бидејќи работи објект 2 кај Руен, објект 3 кај Панаирот и објект 4 кај Пазарот. Поради реновирање на објектот Бамби кај автобуската станица, дечињата градинка посетуваат во објектот кај Руен, додаде Миткова. Дечињата од објект 1, објект Бамби, се сместени во руинската градинка, бидејќи тука моментално имаме изведба на градежни работи, односно го менуваме кровот. Старите платна се сменени со нов кров, поточно со сендвич панел, и сега во тек се градежните активности, така што заради безбедност на децата тие се згрижени во објектот кај Руен. Од градинката информираат дека сите дечиња кои посетуваат градинка, како и негователките и воспитувачките, ги почитуваат мерките за заштита од вирусот и работат според препораките и правилата на Министерството за труд и социјална политика.